Согласно Законот за заштита на населението од заразни болести, во договор со Општина Барвеница, ќе се спроведе превентивна адултицидна терористичка дезинсекција со цел намалување на бројот на комарците. Тоа значи дека дезинсекцијата ќе се изврши од земја, од страна на екипи од Центарот за јавно здравје Тетово. Овие активности ќе се извршуваат во текот на денешниот и утрешниот ден, во вечерните часови, започнувајќи од 20 часот, па се до раните утрински часови. Дезинсекцијата се врши со апарат за улава ладно замагдување, поставено на возило со ротационно светло. Ќе бидат опфатени зелени површини, населени места, како и депонии во тоа подрачје. Се апелира до пчеларите и пчеларските задруги да ги преземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Во случај на неповолни временски прилики, дезинсекцијата ќе се одложи, па во таков случај би следело повторно телефонско известување за терминот. Ваквата дезинсекција е обшта мерка за спречување на појавата на заразни болести.